Како професионалец кој целиот свој работен век сум го посветил на соочување со предизвиците и промоција на јавното здравје, една од моите главни заложби како советник во општина Битола ќе биде обезбедување на тесна соработка на јавното здравје и локалната самоуправа. И тоа, реформирање и непречено функционирање на советите за јавно здравје кои постојат, со цел промоција и решавање на јавноздравствените проблеми во смисол на подобрување на санитарно-хигиенската состојба, посебно во училишната средина, проценка на нутритивниот статус кај училишните деца и ризиците кои ги носат неправилниот начин на исхрана, проценката на ризиците по безбедноста на водата за пиење и овозможување на здрава и квалитетна вода до сите, преземање активности за подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух, соочување со предизвиците кои ги носат климатските промени во однос на контрола на вектор-преносливи болести и слично. Секако ќе ја зајакнеме интерсекторската соработка во рамките на овие совети и ќе се залагаме за усвојување на мерки и активности кои ќе го зајакнат нивото и улогата кои го овозможуваат овие совети.